Дури 45% од ромите, земајќи од севкупниот процент на невработени во Македонија, кој изнесува 18%, се без работа. Податоците ги алармираа надлежните со заложба за интензивирање на нивната квалификација, дообразување и стекнување на дигитални вештини, оцени Зекир Абдулов, активист од Делчевската невладина ромска организација КХАМ. Ако процентот на невработени на национално ниво сега изнесува некаде околу 18, 20%, кај ромската заедница секогаш тој процент е дупло поголем. Да речеме, кај нас е некаде околу 40 до 45%. Сето тоа предизвикува една социјална категорија, односно население, односно семејства кои што генерациски се сиромашни, од причини што ако семејството не е едуцирано, не е вработено, нормално и очекувано е дека и нивните деца ќе бидат сиромашни, бидејќи немаат можност ниту за образование, ниту за одредена преквалификација. Вклучувањето на ромите на пазарот на трудот како обучени и квалификувани лица е процес што ќе зема повеќе време. Пандемијата дополнително зема време. Затоа, очекувањата за конкретни резултати во насока на намалување на доста високиот процент на невработеност кај ромите ќе се почека. Доколку продолжиме уште година-две, сепак резултатите ќе можат да бидат видени, затоа што дел од целната група ќе се стекне со образование, со квалификации и веќе ќе може еден дел од нив да бидат конкурентни, односно да бидат вработени со тие вештини. Ова и други детали денеска се слушнаа на една од финалните работилници од проектот Нова шанса за сите, во кој освен Делчевскиот ХАМ, Штипскиот работнички универзитет Ванчо Прке, вклучени се организации од бившите југословенски републики. Носител на проектот е Пучко училиште од Чаковец, односно Пучки отворен универзитет од Чаковец, а исто партнери се од Лендава Лудски универзитет од Словенија и три невладени организации од Хрватска, Словенија и од Македонија, од Македонија КХАМ Делчево. Конечната финализација на меѓународниот проект е во март идната година. Истиот стартуваше во ноември 2019. Финансиер е Европската унија.